І сьогодні локацията ватер на цілого реалі. Овий мирен денеска Собір. Преку овий мирен Собір се испрати порака. Му се даде ултиматум на јавното предприяти министерот за транспорт и врски. Дали има најави дека ќе има одредена средба, бидејќи еве Беровци имаше сличен проблем со оглед на тоа што нивите беа одредени ниви за експроприација, но дали има со овој проблем некакви најави дека еве можно е такво решение што се говори? Видете, уште пред неполни две недели ние упативме на официјалниот мејл на Министерството за транспорт и врски и јавното предпријатие за државни патишта барање за работен состанок. До денес нема никаква најава, иако од јавното предпријатие не информираа дека се живо заинтересирани да го надминат овој проблем, но до средба нема дојдено до денес. Во текот на вчерашниот ден исто така е име соопштено за радикализирање на протестите. Како што можете да видите, тука нема ни еден представник, нити од Министерството, нити од јавното предпријатие, нити пак од политичките партии во собранието на Република Македонија, така да мислам дека има доволно волја и од двете страни за да се седни, да се изнајде алтернативен начин час поскоро и да се продолжи со реализација на проектот на овој потек. Најавив се дека е можно да има продолжување на преговорите кои што сте ги започнале предходните месеци, докаде е постапката со таа работа и кои се следните чекори после овој протест на започнување? Јако помина 90 дена и во тие 90 дена ние како жители во неколку наврати испративне и официјални писма и барања и преку вас медиумите барања за да се направи еден таков состанок. До ден денес од страна на јавното предпријатие за државни патишта нема таков одржан таков состанок. Денес жалиме што моравме да донесеме на ваква одлука, да јавното незадоволство да го изразиме на регионалниот пат Прилеп Скопје и со овај денеска чин верувам дека ќе предизвикаме внимание на државните институции, јавното предпријатие за државни патишта, министерот за транспорт и врски и ќе одржиме еден таков заеднички состанок, на кој состанок ќе ги соочиме фактите и реалноста која е на лице место. Очигледно дека кога се носела одлуката за издавањето на локацијата во нашиот атар, во нашето село, некој не водел грижа или ги носел одлуките од Скопје без да дојде на терен на лице место. Значи, сепак, уште еднаш морам да повторам, се работи за локација која е 200 метри оддалечена од првите куќи во самото село. Село во кое има преку 200 викенд куќи, куќи за живење. Тоа е во викенд и во другите денови, значи, полно со луѓе посетители. Денес испраќаме порака, бараме институциите кои се надлежни за се тоа, јавното предпријатие за државни патишта, Министерството за транспорт и врски, локалните политичари и парламентарци кои во почетокот даваа несебична поддршка, но за жал до ден денес еве нема ги нема да дојдат на нашите протести. Бараме да посредуваат, да седнеме заедно, да изнајдеме решение за нештото. Денес го искажавме мирниот протест. Му даваме рок до крајот на работната недела да седнеме да разговараме. Од утре продолжуваме со протести на патот за село Реовец пред ископот на Бехтелиенка и доколку не наидиме на разбирање од наредната недела ќе ги радикализираме. Тоа што значи? Значи дека секојдневно блокирање на овој патен правец. Дали ова е единствениот начин да се сврти вниманието и да се реши проблемот со ископот кај Оренојот? Ние неколку пати му кажавме и на судот, неколку пати јавно кажавме до надлежните органи, до ЈПДП и до Бехтелиенка, дека ќе ги радикализираме протестите, но очигледно не сватија тие озбилно, па мораше да пристапиме на овој начин.
Времената мерка забрана, судот ми ја одби, без никаков основ. Вештаците сите до судија во наша корис, мислам, вештачењето беше сето во наша корис, дека може да бидат оштетени куќите, дека ќе биде загадено се со силикатна прашина, дека сите пивки води ќе се загадат и може да го изгубат текот, односно да секнат сите извори. Но тие не го свати озбилно, па мораше на овај начин да изразиме радикализација на протестите. Мене ми е жал за луѓето кои овде патуват, но ги пропуштаме сите со мали деца, болни и со упати за операции, дотур на лекови и така натаму. Ќе продолжите ли со вакви протести? Ќе продолжиме се додека Бехтелиенка не си заминат од тој ископ. Има ископи на само 1-2-3 километри од градот, може каде нема населени места, може да ја соберат и еловината, може и да ги тие протести да ги може и тие ископи да ги искористат. Зошто мораше ваков протест и што значи ова? Овде идиме за да дајме поддршка за ова што се работи без дозвола, без ништо овдека. Сака да не уништа селоно, да го иселиме од одека, и затоа еве ние 90 дена нон-стоп секој ден тука дремиме на пато, а никој не се одзива на тој наш протек. И затоа денеска решивме да се блокира овај пат, за да разбери поголемата јавност што се вели од овде, иначе другиве нема чувство за онако да не. Ти си жител на Оревоец, со кои проблеми се соочувате? Молам? Кажи дека си жител на Оревоец, со какви проблеми се соочувате? Па има, има жители, побрзо селото било полно, сега има преку 130 жители, мислам, станови што се направија таму, и редовно има жители што живеа редовно таму, што е користа таа вода, што и градов е користи од незе, а сега се јавија со ова минирање, промени на таа вода. Некоја боја друга добива и нема достаток. Еве сега да појдеме да видите дека селоно нема доволно вода. Ова село е овдека пештерско место појче и од она детонација што минираја. Од тектонско пореметување водата е скрената на друг правец и немаме недостаток. Еве јавно во предпријатие водовод стално иди таму, гледа, копа, онадува, ама не може да го реша и тие само проблем одоре. Јас му давам поддршка на моите сограѓани кои се судруваа со овој проблем од кога настана копот од Бехтелиенка, кој не е воопшто контролиран од никој, мислам, институција. Како работа тие, Господ само знае. Мислам, за интерес на неколку луѓе во Македонија се прават вакви работи. Сграчува огромни пари, а народа не го праша со кои проблеми се судрува. Еве се гледаме ние дека Прилеп и од секогаш бил снабдуван со вода од Оревоец. Оревоец и Крстец од овој слив, Плетварскиот тој дел. Али еве, сега што се случува, заради некои интереси, ова се случува. Ми кои следат, ќе оствариме состанок со одговорните во јавното предпријатие за државни патишта, ќе разговараме околу проблемот кој го имаме ние како жители во село Оревоец, Крстец и Плетвар, и ќе најдеме решение. Пред денес дојде истерија.